24-28 во првиот полуфинал на Натпреварва Купот на Македонија. Имавте своји шанси, не ги искористивте на крај Вардар Славија. Твоје видување за Натпреварот? Моје видување, да, многу подобро изигравме од играта од Натпреварот у Скопје. Покажавме борба, дрскост може да се каже против еден Вардар. Ама мислам дека на искусство не да добија, имавме не повеќе технички грешки и некој пенали што не реализиравме, мислам до тоа беше, иначе добро се државме, бевме во егал до крај на утакмицата. Што пресуди за победата на Вардар? Па пресуди по искусните играчи, Талевски неколку шутови и по добрата игра, нивна одбрана, наша слаба во напад и тоа. Следуваат уште два надпревари до крајот на сезоната. Имате опции да излизате во Европа, како против Охрид и Еврофарм Пелистар, првиот тим? Па имаме тие две, на два надпревари да ги добиеме, имаме шанси за Европа. Како до сега, со борба, утакмица да се игра 60 минути и ќе видиме кој на крај ќе тепа.